Денес, Небесната и Земната Црква го слави споменот на Свети Сергеј Радонежки. Од Бога тој бил избран уште во утробата на неговата мајка. Додека таа стоела на молитва во храмот Божи, тој воскликнува. И таа знаела дека ќе треба да води многу построг живот за да го израсне ова дете. Уште млад, посакал да стане монах и се оддалечил во некој манастир, од каде што потоа отишол во најблиската шума за да направи колиба и да се моли на Бога таму. Таа мала колиба денеска е израсната во еден огромен манастир, наречен Светотроицка Сергиева лавра. Со строг пост и молитва, братството полека се зголемувало, имало потреба од игумен и свештеник кој што ќе може да служи литургија. Долго време го молеле светиот Сергиј да го прифати овој свештенички чин, меѓутоа тој рекол дека сака да умре како прост монах. Меѓутоа, после долго настојување и молба од митрополитот, тој прифатил да им служи на своите браќа како најдолен на сите, да им помага. Имало време кога сиромаштвото било толку големо што браќа да немале леб да јадат. Меѓутоа, по неговите молитви и чудата што тој ги правил, од една сиромаштија и пустелија, местото било населено со многу народ кој што постојано им помагал на браќата. Бил омилен кај народот, меѓутоа и кај кнезовите руски. Доаѓале кај него за совет и за молитва и за благослов. Дури кнезот Димитри од него зел благослов пред да оди во војна против татарите и по неговите молитве тој ги победил. Често бил удостојуван со посета од ангели Божи и од мајката Божја која му рекла дека никогаш нема да го остави неговиот манастир. Откако тој се упокоил, после 30 години, откако се јавил на еден човек што живеел до манастирот, неговото тело било откопано и после 30 години нераспадливо и неговите мошти благоухале со пријатен милис. По неговите молитви, Господи Исусе Христе Боже наш помилуј не. Амин.